Стартуваме со новиот дневник и во овој дневник ви ги пренесуваме најновите информации. Бизнес, економија, инфраструктура, култура, од се понешто и во овој дневник. Вардарско-Тиквишкиот регион, Македонија, светот и спортот. Информации од повеќе области. Останете со нас, почнуваме веднаш по најавите. Во Велешкиот суд ке му се суди на Комановчанец за сајбер криминал. Во текот на летниот период ќе се изврши реконструкција на неколку училишта во Кавадарци. Борец ги продолжува договорите со минатогодишните играчки кадри, но најавува и нови засилувања. СВР Велес работи на првиот случај на сајбер криминал. Велешкиот суд ќе биде надлежен за расчистување на овој прв ваков случај во Велес. Од СВР Велес апелираат до корисниците на електронскиот бизнес да ја зголемат заштитата на компјутерскиот систем. Дијана Иванова има повеќе информации. На 22-годишен Кумановчанец во Велешкиот суд ке му се суди за сајбер криминал. Него полицијата го осумничи дека необластено навлегол во компјутерски систем и противправно се стекнал со финансиска корист. Кривичното дело осумничениот кумановски хакер го сторил така што извршил упат во акаунтот на веб страната на Велешанецот со која тој заработувал бари. Случајот во Велешката полиција го пријавил оштетениот и ова е прв ваков случај на кој работи СВР Велес. Сушност се работи за навлегување во систем на граѓанин на Велес од страна на 22-годишниот Кумановец, со тоа што тој извршил промена на во сметката на Велешанецот, ја сменил банката, неговата, каде треба да се исплатиат, да се вршат финансиските трансакции, ја ставил неговата сметка од неговата банка и така да противправно се стекнал со имот на корист од околу 11.000 долари. Од полицијата во Велес апелираат до сите кои се дел од бизнисот да ја зголемат заштитата на компјутерскиот систем, особено да се внимава на личните податоци. Криминал кој е малку пософистициран. Придобивките од современата информатичка технологија сите ги користиме. И се е добро додека дојде моментот кога ќе се појави некој ваков што сака да се стекне со противправно со имот на корист. Да се заштитат граѓаните единствено повеќе да внимаваат, да ги чуваат своите лични податоци и заштитите на компјутерот. Сите знаеме дека има навлегување и во по-обезбедени и по-безбедни сигурни системи во светот што постојат, но се надеваме дека во нашата држава нема хакери од такови. За ова кривично дело, осумничениот, најмалку што може да заработи, е казна затвор од една година. Во изминатиот период Општина Неготино реализираше неколку проекти со средства обезбедени од Европската инвестициска банка. Истите се од клучно значење за граѓаните на општината. Она што во следниот период ќе се прави е изградба на канализациона мрежа во индустријската зона 8. Изградба на улици, водоводна мрежа, канализација во село Тремник, како и резервуар за вода во село Пепелиште. Ова се проектите кои Општина Неготино во изминатиот период ги реализира со средства обезбедени од Европската инвестициска банка. Градоначалникот Ванчо Апостолов во изјава за регионалната К1 телевизија вели дека општината е подготвена за целосно искористување на средствата добиени преку Министерството за транспорт и врски и оваа банка. Општина Неготино значи максимално ќе ги искористи лимитираните средства од околу 700.000 евра преку Европска инвестициона банка од Министерството за транспорт и врски и проектот е во завршна фаза и очекуваме наскоро да биде распишан тендер од страна на Министерството за транспорт и врски. Ние овој проект го подготвуваме подолго време и сметам дека дојде време да истиот се реализира. Од одобрените средства на Неготино му преостануваат уште околу 27 милиони денари. Со овие пари, Општината планира да изгради канализациона мрежа во индустријската зона 8. На индустријската зона УЗ 8 ќе изградиме водоводна линија, атмосферска канализација
исто така и фекална канализација, атмосферската канализација ќе бидат значи прифатени водите од Маренски порој и таму на исто место ќе биде изграден, односно дограден армирано бетонски канал кој ќе биде врзан на постоечкиот кој доаѓа од Маренски порој и сметам дека со таа должина од околу 300 метри ќе биде комплетно изградена водоводната и канализационната инфраструктура на УЗ 8. Неготино е општина со три индустријски зони мон населено место, од кој едната е целосно распродадена, додека во останатите две има се уште слободни градежни парцели. И ова, индустријската зона 8, која што е во населено место. Сите имаат една цел, во нив да се градат индустријски капацитети, каде ќе се развива лесна незагадувачка индустрија. Додека учениците го користат летниот одмор, локалните власти работат на изградба и реконструкција на училиштата низ градовите. Па така и Општина Кавадарци работи на реконструкција на повеќето училишта во руралните средини. Освен реконструкција на училиштата во Кавадарци, Кавадарци ќе работи и на спортските сали. Мартина Митков има повеќе детали. Кондицијата на училиштата во Кавадарци е на високо ниво. За реконструкција останаа дел од подрачните училишта во руралните средини. Во наредниот период, како што изјави градоначалникот Панов, ќе бидат реконструирани училиштата во селата Сопот и Глишич. Во Марена е веќе завршено, во Возарци ќе биде доградена уште една училница, а во наредниот период Панов рече дека ќе работат на тоа да бидат доградени уште две простории за детска градинка во ова село. Училиштата во градот се во мошна добра кондиција. Отпочнати се работите околу спортската сала во Тоде Хаджитефов. Се надевам дека бргу ќе завршат истите. Исто така се надевам дека нема да имаме кочница за изградба на спортска сала и во училиштето Страшо Пинџур. Бидејќи тоа ќе биде последно училиште кое што ќе нема спортска сала и ќе биде онеправдано во однос на сите други училишта. Апелирам проектот новата влада да го поддржи за спортски сали затоа што тоа е проект за нашата иднина, за нашите најмили. Панов изјави дека во иднина локалната самоуправа ќе се потруди со експроприација на земјиштето и со урбанизација да обезбеди дозвола за изградба на спортска сала во основното училиште во Ваташа, со што и тие деца би добиле сала која би била причина да останат во нивното училиште, а не заради немањето на спортска сала да се запишуваат во други училишта кои со километри им се подалеку од нивните домови. Едно од најпосетуваните излетнички места во Велес смета на несовесните граѓани. Се повеќе се забележува смет на крајбрежјето на езерото Младост. Оваа тема беше отворена на последната седница на Советот на Општина Велес преку советнички прашања. Граѓаните на Општина Велес реагираат на големата количина смет која во овој период се остава на крајбрежјето на езеро Младост, а бараат и поголемо одржување на рекреативната патека, поточно косење на израснатата трева од двете страни на истата. На последната седница на Советот на Општина Велес, оваа тема беше поставена преку советничко прашање до градоначалникот Славчо Чадије. Екипите за одржување ќе испанат на терен, ќе го раши за тоа што треба. Меѓутоа, мора да приметиме и да констатираме, сигурно одите и вие често, дека треба малку и поголемо ангажирање на самите излетници на местото. Има на близко контейнери, контейнерите зјаат празни, а може да погледнете како изгледа се тоа. Имаме и човек ангажирано со секој два дена оди, барем основното јубре го собира. Градоначалникот ги увери советниците, но и јавноста, дека ќе се испратат екипи да ја искосат тревата на патеката, но сепак апелираше на поголема совесност кај граѓаните. Во овие летни периоди, посетеноста на крајбрежјето на езеро Младост е значително зголемена, а со тоа и количините на смет, кои посетителите ги оставаат зад себе, наместо во поставените контейнери. Медот делува како природен антибиотик, го лекува и брани организмот од вируси и инфекции. Истовремено со тоа е поволен за растот на клетките и ткивата. Производ кој речи си и да нема домакинство да не го користи. Најновите истражувања покажуваат дека медот е најсилниот детоксикатор на човечкиот организам.
Најновите истражувања на Технолошкиот факултет во Белград покажуваат дека медот е најсилниот детоксикатор на човековиот организам. Медот е храна која никогаш не се расипува. Истиот наоѓа примена и во лекувањето. Антибактериско дејство, антиалергиско дејство, лекување на рани се само дел од здравствените придобивки на медот. Истиот се користи и во козметичката индустрија. Еден апел, сите кои имаат намера и трошат мед, купувајте кристализиран. Особено во зимскиот период, тој најизразито кристализира. Тој е природен мед. Второ, количини имаме извонредно доволно за секој граѓанин на држава, особено е битно за дечињата. И она што е особено важно, значи, потребно е навиките да ги смени македонскиот граѓанин. Во Македонија во подобрите години, вкупната количина на мед и медни производи на годишно ниво изнесува помеѓу 1500 и 2000 тони, додека во послабите години, како што се изминатите три, производството изнесува околу 1000 тони годишно. Со представите Театар Љубов Моја и Синиот Портокал, Театарот Джинот Велес ке настапи на 10-то издание на Македонското културно лето во Мала Преспа, Албанија, во Организација на Сдруженијето на Македонците по потекло од Албанија Сонце. Станува збор за представи кои се дел од репетоарот на Велешкиот театар. Театар Љубов Моја од бугарскиот автор Валери Петров во режија на Дејан Дамјановски, додека пак Синиот Портокал е дело на британски автор Џо Пенхол во режија на Александар Ивановски. Со представата Театар Љубов Моја, театарот Джинот Велес досега настапи и во центрите за култура во Радовиш и Македонска Каменица, како и на фестивалот Битфест во Битола, додека пак представата Синиот Портокал беше изведена во центарот за култура во Радовиш, на фестивалот Војдан Чернодрински во Прилеп и на фестивалот Скопско лето. Македонското културно лето во Мала Преспа ќе се одржи на 28 и 29 јули. Денеска на дело испраќаме сериозна порака дека Босна и Херцеговина и Македонија почна регионалната соработка на дело да ја покажуваат со подпишување на меморандуми и договори. Ова го изјави премиерот на Република Македонија Зоран Заев на посетата во Босна и Херцеговина. Продолжуваме со вести од Македонија. Македонија и Босна и Херцеговина имаат добри односи. Регионалните приоритети се тие на кои двете земји се фокусирани. Ова е заедничкиот заклучок на македонскиот премиер Зоран Заев и председателот на Советот на министри на Босна и Херцеговина Денис Звездич. На заедничката пресконференција изразена била подготвена за соработка на регионален план. Денеска на дело испраќаме сериозна порака дека Босна и Херцеговина и Македонија почна таа регионална соработка на дело да ја покажуваат со подпишувањето на ваквите меморандуми и договори, кои што се од многу важно значење за граѓаните на Македонија и на Босна и Херцеговина. Остануваат на возвратната посета која што Советот на министри ќе ја направи во периодот пред нас. Се надевам уште следната есен да можеме да ги подпишеме договорите за меѓусебно признавање на возачките дозволи, да може да подпишеме договори со кои што граѓаните ќе патуваат со лични карти. Ова е многу важен чин помеѓу Босна и Херцеговина и Македонија, меѓу кои не постои ниту едно отворено прашање. Нашите односи се исклучително квалитетни, конструктивни, пријателски. Се развиваат во нагорна линија во областта на политиката, економијата и општествената култура и секоја друга соработка реализирана на меѓусебно разбирање и се разбира, базирање на регионалните приоритети на кои сме посветени сите во регионот на Западен Балкан. Македонската делегација која што ја предводи премиерот Заев ја сочинуваат и министерот за земјоделство Љупчо Николовски, за внатрешни работи Оливер Спасовски, за економија Бектеши Крешник, за култура Роберт Алаѓозовски и министерот без ресор Едмон Адеми. Во рамки на посетата на Босна и Херцеговина, потпишан е меморандум за соработка во областта на земјоделството, но и програма за културна соработка помеѓу двете држави.
Референдумски ден за дојранчани. Граѓаните со право на глас на локалниот референдум ќе се изјаснуваат дали се за или против продолжување со работа на рудникот Казандол, кој се наоѓа на територијата на соседната општина Валандово, и дали се за или против отварање на рудници на територијата на општина Дојран. На 8 избирачки места 2747 граѓани имаат можност да го искористат уставното право на глас. Референдумот, за да биде успешен, потребно е на гласање да излезат повеќе од половина граѓани запишани во единствениот избирачки список. По прашањето за отпочнување со градба и работа на рудници, Дојран е трета општина во југоисточна Македонија која спроведува локален референдум. На 20 август локален референдум треба да се одржи во општина Валандово. Исходот од референдумот во Дојран ќе се знае неколку часа по затварање на гласачките места. Кои се најновите и најактуелни случувања во светот, колешката Дијана Иванова ни ги пренесува. Председателот Доналд Трамп на Твитер напиша: «Располагам со целосно властување за помилување на луѓе». Овој твит за медиумите во САД е реакција на председателот Трамп околу размислувањата за помилување на членови на неговото семејство, соработници, па дури и за негово собствено помилување. Исклучително вознемирувачки, вака висок функционер на Демократската партија ги оквалификувал ваквите навестувања од Белата куќа. Сето ова доаѓа откако американските власти започнаа испитување на постоење на тајно договарање на представници на тимот на Трамп со Русија во изборната председателска кампања. Според одредени разузнавачки агенции, постоат силни индиции дека Русија се обидела да му помогне на сега актуелниот председател на САД во неговата изборна победа. Американскиот закон предвидува председателот да може да помилува лица уште пред да се утврди нивната вина или дури и пред определени лица да бидат обвинети за определени кривични дела. Не престанува да се тресе тлото на грчкиот остров Кос. Вчера вечер во рок од неколку минути беа почествувани два потреси. Атинскиот геодинамичен институт информира дека првиот земјотрес се случил во 20 часот и 9 минути по локално време. Силината на потресот било од 4,4 степени според Рихтеровата скала. 16 минути подоцна се почувствувал вториот земјотрес. Тој бил малку појак од првиот, односно 4,6 степени по Рихтер. Епицентарот на овие потреси биле на околу 20 километри североисточно од островот, на длабочина од 10 километри. Видлива била вознемиреността на жителите и туристите. Според пренесените информации од грчките медиуми, голем бил бројот на оние кои што ноќите ја поминале во парковите автомобилите. Денес ке имаме сончево и топло време. Кон крајот на денот во северните делови од зимата ке има локален развој на нестабилна облачност со краткотраен дожд и ретки грмежи. Утринската температура се движеше во интервал од 11 до 20 степени, а дневната температура до 39 степен. УВ индексот има вредност 9. До вторник дневната температура ќе биде во секојдневен пораст и во голем дел од земјата температурата ќе надминува 35 степени, а на југоистокот ќе достигнува и 40 степени. УВ индексот ќе има вредност 9. Утре и во понеделник не е исклучена ретка појава на краткотраен дожд и грмежи, пред се во планинските подрачја. Информацијата е последна во ова издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.